Со засилено полициско обезбедување денеска отпечатницата Кирод Андаров во Битола почна транспортот на доверливиот изборен материјал до општинските изборни комисии за првиот круг од председателските избори што ќе се одржи в среда на 24 април. Процесот на печатење во изминатите денови, како и дистрибуцијата на изборниот материјал денеска, го следеа представниците на Државната изборна комисија. Печатењето беше во ред, имаше наш тим, голем тим од избирачки список тука, предводени од раководителите, кои завршија вчера попладне со доверливиот материјал за председателските избори и после од понеделник се враќаат повторно за да го контролираат процесот за вториот круг председателски и за парламентарните избори. Отпечатницата Кирод Андаров велела дека гласачките ливчиња се печатени на машина со висок квалитет, а имаат и висок степен на заштита. Процесот на изработка на доверливиот избирачки материјал траеше негде околу 10 дена, вклучувајќи 24 часовна работа. Истата беше под мониторинг на Државна изборна комисија и ОПСЕ. Испечатени се околу 1.800.000 ливчиња. На самото ливче има околу 20 заштитни знаци кои се предходно договорени по тендерска документација со Државната изборна комисија. Гласачкиот материјал до крајот на денот ќе биде предаден на сите 80 општински изборни комисии во државата. Имаме 17 тима и секој има по неколку. Јас имам 7 општини. И сега ќе тргнеме прво од Прилеп, бидејќи е најголема, и потоа правиме круг, ги носиме во сите општински единици, општински изборни единици, и ќе завршиме до вечер. Напечатени се вкупно 1.814.317 гласачки ливчиња, колку што е вкупниот број избирачи во избирачкиот список за председателските избори. Печатењето на избирачкиот материјал за парламентарните избори и евентуален втор круг на председателските ќе започне кон крајот на следната недела.